Ова зад мене е нова депонија која никнува среде Струмица, а општината и градоначалникот Заев седат со скрстени раце. Ова е потенцијално жариште на заразни, преносливи болести и на голема опасност за малите деца. На овие високи температури не е прашање дали, туку кога ќе никне некоја заразна епидемија. На само неколку стотина метри има куќи и во непосредна близина има основно и средно училиште. Не се работи само за локален проблем, туку за здравјето на стотици струмичани. Фрапантно е што оваа депонија на смет и ѓубре е на само неколку стотина метри од центарот на градот. И штом ова се случува тука, можете да замислите каква е сликата и во другите делови на Струмица. Додека Струмица се дави во купишта смет, Заев и неговата администрација ја нема никаде. На Струмица и треба градоначалник што решава проблеми, а не што создава. Затоа Заев треба да си поднесе оставка и да има избори оваа есен.